Пет години пазарната тезга на радовишанката Ана Накова е една од главните од каде штипјани се снабдуваат со секаков вид на зачин. Посебно истакнува Ана, нејзината вегета е најбаран производ. Таа е од стар рецепт, од некои мајстори. Мажо ни ги научил тај рецепт и ние продолжиме. Освен радовишката вегета, штипјани имаат можност да вкусат и други зачини, како на пример овај. Таа е триена сол. Од пченкарна, од пченка, пече се, меле се, става се љуто, па зачини. Има си некои. Што се става, да речеме? Кои јадења може? Може сендвичи најмногу ги стават. Да. Пржено компирче, сендвичи, некои така, ако е постат, си јадат со лепче. Дали од продажба на зачини може да се живее? Е, за живот толку, тешка работа. Во меѓувреме, пазарџиите некако традиционално со отсуство на оптимизам кога е во прашање денешниот пазарен промет. Слабо денеска, викам, многу слаб пазар, нема народ. Не се многу бара ништо, ама има доволно, мислам. Краставичка, краставичка. Краставичка се најмногу троши. Аха. Реагираат на цени, пристапни се цени? Пристапни. Пристапни се, мислам дека се пристапни за сега. Сосем спротивно, муштериите не го кријат задоволството од денешниот петочен пазарлак. Па не е скапо како што се мисли, арно е. Добро е, а? Бе, добро е, сега, за кого како? Добар е пазар, убаво, се има. Пристапни цени? Молим? Цените како, пристапни? Пристапни се, добри се. Цените на најбараните производи до 13 часот се: зелка, 20 денари за парче, краставица од 30 до 40 денари за килограм, домат, 60 до 80 денари за килограм, пипер, 60 денари за килограм, млади тиквички, 15 денари за парче, лук од 10 до 20 денари за парче, млад кромит, 10 денари за врзоп, јагоди, 100 денари за килограм и цреши од 80 до 100 денари за килограм.